Целосен хаос кај пунктот за тестирање на граѓани со COVID-19 кај пораничното училиште Јордан Хаџи Константинов Џинот, ѓубре искористени кеси, ракавици, шишиња и друг вид на отпад се само дел од неубавата слика од скалијата пред влезот за тестирање кај овој пункт. Револтирани граѓани спратија слики до нашата телевизија, велејќи дека е срамото ова што се случува токму пред пунктот за тестирање на заболени од COVID-19. Тоа е место каде што треба да биде најчисто, ова е голема срамота. Не ми се верува во какви услови живееме. Надлежните веднаш да го решат овој проблем. Наместо да оздравеме, ние овде ќе се инфицираме. Ова се само дел од зборовите на граѓаните кои што упатија жалба до нашата редакција, чиј што идентитет сакаа да остане анонимен. Вработените од Центарот за јавно здравје Велес велат дека тоа не била нивна работа туку на јавното комунално предпријатие Дервен.